Вакцините кои што цели 6 месеци ги игнорираа македонските власти, дозите на Спутник, се првите купени од страна на Македонија. Иако пратката е скромна со дури 3000 дози, е добре дојдена, но загрижува што бројот на вакцините не се ниту половина од донираните на Файзер што ги добивме од Србија. Додека останатите држави обезбедуваат, но и вакцинираат милиони граѓани, Македонија досега има обезбедено само 11.000 вакцини. За дозите на кинески Синофарм, кои што беа најавувани дека само што не пристигнале, во последен момент беше вратен капарот. А зошто? Се уште не се знае. Договорот со Файзер е подпишан неодамна. И тие вакцини ги чекаме до крајот на месецот. Додека за вакцините преку COVAX, за кои Македонија најмногу се надеваше, и за тие не се знае точната бројка, колку и кога ќе ги добиеме. И дел од лекарската фела се на ставот оти македонската влада премногу и веруваше на Европската Унија, со тоа и на COVAX механизмот за добивање на вакцини. Нема ниту слух за експертите, кога многу пати предупредуваа дека многу порано и поажурно требаше да се обезбедуваат вакцини. За да не се соочиме со сценарио какво што сега имаме, да имаме најмалку вакцини во Европа. Докторите не се послушаа за спроведувањето на пописот. Професорот Пановски јавно посочи дека сега попишувањето во време на пандемија и не е баш безбедно и дека треба да се одложи за мај. Често со премиерот на Каталонија, на вебинар, како представник од нашата држава, со сите други држави, кај што повеќето беа политичари, ја бев единствен како стручњак. На тема бара, дали да се одржат изборите? Не, бара совет, тоа беа Хрватска, Босна, Србија, земји кои одржале избори во тој период која трае пандемијата, и дел од тие земји беа балкански, и они сакаа да чујат мислења, иако никој не ме прашал, сем Каталонија, не прашали за попис. Ни едно стручно лице од официјалната власт. А за жал, ме прашале до сега околу 5000 граѓани. И на сите сум им одговорил за совет. Меѓутоа, од власта не. Спутник вакцините се чуваат на температура од минус 18 степени во фрижидерите во поликлиниката Јане Сандански. Вакцинирањето ќе биде во здравствените домови и почнуваат среда. Со овие вакцини ќе бидат заштитени 3000 лица, мал број на здравствените работници, а останатите ќе бидат наменети за постарите граѓани кои се во ризична категорија. За истите, втората доза треба да стигне за 3 недели.